Во Гостивар ќе биде отворен младински ресурсен центар за поддршка на млади претприемачи. Центарот ќе биде регионален и ќе пружа услуги за младата популација од целото полошко подрачје. Ќе се одржуваат обуки, курсеви, младината ќе добива бесплатни стручни совети и насоки за своите бизнис идеи и креации, како и правна помош. Се надевам овој ресурсен центар да послужи што повеќе млади луѓе кои што бегаат од нашата земја, да остануваат тука, да ги започнат своите бизниси, нормално секогаш со поддршка на општината и централната власт. Се надевам овој ресурсен центар да биде рол модел и да послужи и за другите градови и региони. Се надевам ваквата соработка и ваквите проекти да продолжат кај што учествуваат повеќе страни. Во конкретниот случај се работи за проект кој што е, уште еднаш ќе повторам, општината, министерството, UNDP и швајцарската амбасада. Институциите и организациите кои учествуваа во проектот ја официјализираа соработката со потпишување на меморандум. Министерката за труд и социјала Мила Царовска рече дека овој центар е од огромно значење за полошкиот регион и ќе биде голема поддршка на младите. Со овој младински центар навистина ќе се зајакне поддршката на младите луѓе кои што сакаат да стартуваат одреден бизнис, но и исто така на едно место ќе имаме повеќе млади луѓе кои што креативно ќе може да размислуваат и да понудуваат решение за надминување на многу проблеми на локално ниво или на регионално ниво. Ваков тип на центри се навистина потребни, јас очекувам во наредниот период да се отворат во сите региони. По примерот на успешниот пример кој што ќе го има општина Гостивар и полошкиот регион. Мора да истакнам и дека од она што го следам како министерка и некој кој што е одговорен, да кажеме, заедно со Агенција за вработување за реализација на оперативните мерки за вработување, овој регион има навистина претприемачки потенцијал. И од вкупно 1500 бизниси отворени минатата година, повеќе од 350 се само во овој регион, а искористеноста пак на оперативните мерки за вработување покажува дека повеќе од 38% од искористените пари се насочени кон млади лица. Според најавите, Младинскиот ресурсен центар во Гостивар ќе биде отворен следната година, а ќе биде лоциран во просториите на поранешниот коледж Јахја Кемал.